Оваа година од градинката Ангел Шајче на училиште ќе заменат 372 дечиња. Тоа значи дека од септември се слободуваат места за прием на нови деца. Нашата градинка има капацитет од 1150 деца, односно 1550 деца со проширување на капацитетите после ковид пандемијата. За да се запише едно дете, потребно е најпрвин да се запази најважниот и односно првиот чекор, а тоа е поднесување на барања. До сега имаме доста поднесено барање, меѓутоа тоа е првиот чекор и најбитно е да знаат родителите дека од тоа започнува целосната процедура за запишување на дете. Барањата ќе се прибираат во текот на целото лето, значи ние работиме секој ден, барањата се достапни, може да ги поднесат родителите, потребно им е извод од дете и 2 лични карти на родителите. Комисијата, која што заседава и одлучува за прием на децата, ова година ќе се одржи на 17 август. После одржување на таа комисија ќе бидат истакнати списоци на сите примени деца во секој објект јавно на нивните огласни табли, така да родителите ќе можат да отидат во објектите, онаму каде што имаат поднесено барање и да се информираат за тоа дали нивното дете е примено или не. Откако ќе се информираат, ќе се почнат со прибирање на потребните документи за запишување, односно за склучување на договор за користење на нашите услуги. Ова е што се однесува на комисијата и на расположливиот капацитет. Оно што сакам да им укажам на родителите е тоа да имаат разбирање кон нас и кон слободните места кои што се во градинката. Не секогаш сме во можност да излеземе во пресрет на сите родители за онаму каде што тие имаат побарување, односно тој објект се наоѓа во близина на нивното место на живење. Потребно е да ги распоредиме децата онаму каде што имаме слободни места. Сега јас пак ќе кажам 370 деца заминуваат во училиште, но тоа не значи дека ние имаме точно толку слободни места, затоа што веќе работиме со надпроектиран капацитет. За ова имаме добиено согласност од општината на Советот на општина Куманово, таква иста согласност ќе бараме и на наредната седница. Советот ни ја дава оваа согласност за прием на деца над проектиран капацитет, затоа што ние навистина никогаш не го исполнуваме тој капацитет. Односно, дневното присуство на деца и во деновите на поделба на пакетчиња новогодишни, завршни манифестации, најчесто за празниците, 1 април кога е маскембалот, има најмногу присуство на деца, меѓутоа и тогаш тој капацитет не е поголем од 90%. Значи тоа е она што максимално сме приемни. И затоа ја бараме оваа согласност, со тоа образложение ние и ја добиваме. Но треба да се придржуваме сепак кон слободните места и родителите да го прифатат она што ние во моментот можеме да им излеземе во пресрет. Ние како одговорна установа се грижиме за згрижување на деца без разлика на нивната етничка припадност и имаме неколку билингвални групи. Односно, во објектот Синоличка, кој што се наоѓа кај градскиот стадион, работат 2 билингвални групи, македонско-албански групи. Во објектот Бувамара, кој што се наоѓа кај поранешните фабрики Чик и Киров Етак, има билингвални групи кои што се македонско-албански и македонско-српски групи. Така да и тоа е апфатено. Со проектот, како што веќе знаете, години наназад се реализира со подпишување на трипартитен договор помеѓу градинката, нашето ресорно министерство и општина Куманово, и оваа година имаме обезбедено 20 места за посетување на деца роми. Овие дечиња бесплатно ќе ја посетуваат градинката доколку приложат документи дека доаѓаат од социјално загрозени семејства. Меѓутоа, општина Куманово и секторот за социјала и детска заштита имаат навистина спроведено и изреализирано неколку проекти кои што исто така се во насока на односно опфат на овие деца кои што доаѓаат од социјално загрозени семејства и семејства на самохрани родители. Постои проект за кој што е потребно родителите да аплицираат кај нас и да ги достават документите кои што секторот ги бара од нив, со тоа исто така имаат можност бесплатно да посетуваат градинг. Овој проект функционира на начин што е прв дојден, прв услужен. Онолку колку што има предвидени средства во буџетот, се користат максимално, се до последно. И ако се случи некое дете на самохрани родители кој што посетува градинка да не може да биде вклучено со овој проект, тогаш ние им овозможуваме, односно им даваме плюс додатен попуст од 20% на сите самохрани родители. Самохраните родители потребно е да приложат само дека се самохрани и кога постои итност во таа ситуација, комисијата одлучува и дека без одржување на комисија може некое дете кое што навистина треба да посетува градинка, има потреба родителот од такво нешто да биде примено.